Ние треба да дозволиме да дише центарот на градот, кој што де факто е пренатрупан со градби. И мојот концепт е да се шири градот во периферијата, односно делови према Драчево, делови према излезот на Ѓорче, така што мојот концепт ќе биде што помалку градби во централното градско подрачје. Дали тоа значи дека во новиот генерален урбанистички план може да влезе, ако можам така да го наречам, еден вид мораториум на градби во централното градско подрачје? Па, тоа ќе го одлучиме заедно со стручните лица од Фелата. Јас овие одлуки не ги носам сам. Пред се ќе биде ставено тука во предвид мислењето на граѓаните, кое што најмногу ми значи на крајот на денот. Јас и очекувам и пресудна е поддршката од граѓаните и нормално дека моите чекори би ги насочил кон тоа да биде поддржано од страна на граѓаните и секако да биде пред се во нивни интерес.